Чекай, дали имаш кондом? Не купив. А да почнеш да ги пиеш ти апчинята, може би така е най-лесно. Кои апчиня? Тие што щитат от инфекции. Сунив и да нямаме кондом не е страшно. Сигурен си? Сагаш да се разпрашаме во некои од младинските центри? Ајде. Човече, од кај да знам дека апчиња не штителе од инфекција? Тоа не сме го учеле во школа. Кјути, среќа што дојдовме. Ја па страф ме беше да настанам горило од тоа апчиња, а тоа всушност не е така. Оке, значи, апчиња штитат од бременост, кондом од бременост од инфекција. Плюс, двајцата сме одговорни за нашето здравје. Не само еден од нас. Колку ствари не сме знаеле. А тоа дека во новчаник не се чува кондом? Ова е реалноста која трае повеќе од една деценија. Ова е реалност без да ги прикажеме последиците. Ова е реалност без да ја прикажеме состојбата на младите кои се социјално исклучени. Затоа младите од Хера од новата влада бараат орална контрацепција на позитивната листа и пристап до бесплатни кондоми. Сеопфатно сексуално образование во училиштата и младински пријателски центри за сексуално и репродуктивно здравје.